Кога италијанците во иста реченица ќе ги употребат зборовите Ферари и храброст, тогаш нешто навистина се случува. Историски би рекле, бидејќи тие не можеа да се воздржат и да не ни кажат дека се работи за хибриден модел со цели 1000 коњски сили. Деталите сепак ги задржаа за себе. Им благодариме за тоа што на овој начин возбудата ќе биде поголема, на ниво каква што секој Ферари заслужува, бил хибриден или не. Јавноста сепак не можеше да се воздржи и да не се обиде да ги дознае. Така се зборува дека хибридизацијата ќе дојде од три електромотори и дека се развиени две различни верзии, една со V6, а другата со V8 агрегат. Што се однесува до самиот автомобил, за него официјално има само еден збор. Се споменува дека ќе биде супер автомобил. А тоа, кога е во прашање Ферари, не кажува ништо што не го знаеме. Од порано сме информирани дека ќе биде позициониран над 812 Суперфаст, што значи на врвот на понудата. Но за разлика од него, нема да има V12 агрегат кој ќе остане ексклузива. Во однос на перформансите, скоро сигурна претпоставка е дека нема да ги надмине ултра изданијата како LaFerrari, иако ќе им се доближи. Но не и со цената за која се споменуваат некои 600.000 евра, што значи дека ќе биде за половина пониска. Официјалната презентација на новиот модел се очекува во септември, а од Ферари до крајот на годинава најавија уште две премиери.